Господине Павле Богоевски, шарени револуционери, менувачи на Уставот. Да не се лажеме, ова е одмазда кон Љупчо Димовски, пратеник во Собранието на Република Македонија, затоа што не гласаше за уставните измени, за промена на уставното име на Република Македонија. И вие и јас, Павле Богоевски, и колеги од СДСМ, знаеме дека понудата до Љупчо Димовски беше да гласа за уставните измени и за промена на уставот и дека ќе куртули од политички проблем. Уцената беше неколку пати кажана до него. И сите го знаеме тоа. Затоа што и тука има пратеници, да не се лажеме, на кои што им се нудени дилови, на кои што им се нудени цифри и уцени и закани, не се смејте, колеги од СДСМ, затоа што знаете дека ова е вистина. Велите дека ние бараме да иде во притвор. Не бараме ние да иде во притвор, судот бара да иде во притвор. Ние треба да дозволиме судот да размисли. И на крај велите дека намерата е да се започне процес на собирање на гласови пред избори. Не. Намерата е конечно да се дозволи судот да се ја заврши својата работа и тие што злоупотребиле власт во минатото да бидат држени за одговорни за своите постапки. Какво е чувството, колега Павле, кога ќе ти кажат гласај да пратиш колега во притвор? За тоа ли се бореше колега Павле? За тоа ли беше шарената револуција? Дали има правда и дали има мир, колега Павле?